Над 20 улици во Штип во периодот што следи ќе бидат комплетно реконструирани. Ова го опфаќа овогодишниот план за реконструкција и рехабилитација на улици и патишта во Штип. Период кој што ќе биде некаде во период од месец и пол до два, а за потоа почнуваме со реконструкција на поголеми улици кои што ги чекаме проектните документации се во завршна фаза и тоа ќе бидат огромни капитални инвестиции. Стартот на градежната сезона во Штип беше означен со денешното асфалтирање на 1050 метри квадратни од улицата Никоманска. Зафат вреден 500.000 денари општински пари. После 30 години се реконструира оваа улица, беше заборавена. Сеа барем ќе имаме, ако не по-квалитетен, мислам, слој, пристапле. Тоа ќе биде многу убаво за сите, не само за мене. Во меѓувреме, повторно се актуализира идејата една од најфреквентните во центарот на градот, улицата Ванчо Прке, да се пренамени во пешачка зона. Тоа е желба на Штипени, тоа е моја желба како градоначалник, тоа е моја желба како доктор, дека на Штип во централното градско подрече ќе му дојде многу добро пешачка зона, меѓутоа треба да ги видиме сите опции кои што ни се на располагање, да ги разгледаме сите добивки и негативности кои што ќе ги добиеме од тоа и на крајот да донесеме правилна одлука која што ќе биде во корист на нашите Штипени.